Во четврток, во 22 часот, поранешен затвореник и неговите 11 соучесници планираат истовремено да ограбат три казина во Лас Вегас. Но во овој план има и лични побуди. 11 мината на Оушен со Джордж Клуни, Бред Пит, Джулија Робертс и Енди Гарсија во четврток, во 22 часот, на Канал 5.